Секторот за внатрешни работи Титово во вчерашната акцијска контрола на патниот сообраќај опфатила 10 возачи кои биле алкотестирани. Прекршоци од тој вид не биле констатирани, но биле откриени прекршоци за непоседување возачка дозвола. Давање возило на лице без дозвола, техничка неисправност, стартување на возилото и така натаму. Полициското одделение за безбедност на патниот сообраќај Титово со зголемен интензитет ги продолжува континуираните контролни и други летни активности на подрачјето. Едно лице и едно возило биле исклучени од сообраќај. Ваквите активности ќе продолжат секој ден со цел навреме да се отстранат од сообраќај возачите кои ги прекршуваат сообраќајните правила и прописи. Од полицијата информираат и за сообраќајна несреќа на регионалниот пат Тетово-Пирок во Голема Речица. 32-годишникот Пирок со своето возило Поло се судрил со мотоцикл Јамаха, управуван од 16-годишникот Синичане. Со патникот на мотоциклот се здобил со тешки телесни повреди и по укажаната лекарска помош во Тетовската клиничка болница пренесен е на Скопските клиники. Извршен бил увид, првично причина за несреќата се посочува непочитувањето на првенство на минување, а материјалната штета се проценува на околу 60.000 денари.